Колку музејот на Татарчеви во Ресен стана туристичка атракција и какви се историски интересни приказни се кријат тука кои што ги привлекуваат посетителите? На оваа тема разговараме со директорот на Битолскиот музеј Зоран Алтипар Маковски, бидејќи овој музеј е всушност во надлежност на Битолскиот музеј. Кажете ми, еве, овој музеј е отворен на минатата пролет, но веќе станува туристичка атракција. Од каде се доаѓаат посетители и зошто е интересно да се посети овој музеј? Па претежно од посетителите кои што го посетуваат овој музеј доаѓаат претежно од овој регион. За сега немаме некој од странство, меѓутоа забележени се неколку туристи од странство, меѓутоа кои што ги посетуваат, значи, културните споменици во регионот на Преспа, значи Курбиново, па доаѓаат тука да го видат, ова е нешто за нив интересно и си за прв пат вака се случува да со, значи, се среќаваат со силиконски фигури, со престави, сето тоа што се случувале за време на Ресенскиот конгрес и така. Што коментираат посетителите? Како им се допаѓа еве начинот на кој што тука се презентирани и самите велите дека фигури во човечка големина можат да се видат тука, може попластично да се доживее тој историски интересен период? Со самата реконструкција на спомен куќата на Татарчеве, мислам дека се направи не само на реконструкција на објектот, него се направи на реконструкција во целата музејска поставка што се представува. Значи, тука ги имаме големите слики со представи, сето тоа што се случувало, значи, со цени од Ресенскиот конгрес, а исто така имаме, значи, во целата музејска поставка е опремена, значи, со експонати кои што се од тој период. И сега тоа е доста интересно и посебно и за нашите, имаме доста, значи, школите ги посетуваат и тоа е за децата за прв пат овде во овој регион. Многу интересно. Овој музеј е се уште млад и очигледно е дека не достига поголема промоција, особено помеѓу странските туристи. Какви се проценките, што треба да се направи за туристите повеќе да дознаат за овој музеј и да доаѓаат тука? Секако, тоа би требало да се направи за целата Преспанска и Ресенски регион. Значи, промоцијата мора да биде малце поактивна, затоа што тие и не знаат точно за овој објект. Кога ќе дојдат во градот, ја имаме таа среќа да се навија во самиот центар, тие се запознаени со Сарајот, ги посетуваат црквите, што се во близина, некои џами, некои археолошки локалитети, кои што се за нив само за одредена група. Меѓутоа, мислам дека овде за сега се уште се држиме на тоа дека граѓаните на Ресен и од поблиската економија задржани сме во тој круг. Меѓутоа, понатаму би требало самата општина Ресен малце повеќе да го промовира објектот. Пошто тој е, знаете, отворен е сега веќе, како што рековме, на почетокот на мај, имаме некаде околу 500 туристи досега и се надеваме дека таа бројка се повеќе и повеќе ќе се зголемува. Јас ви благодарам на разговорот, а ние имавме можност да слушнеме дека во културната понуда на Преспанскиот регион влегува и музејот Татарчеви, кој што станува се поатрактивен. Студио.